Илена, ти благодарам денес што одвои време да бидеш дел од новата емисија Кафе Муабет. Драго ми е, со задоволство за вас. На почеток би сакала да ти подарам еден подарок од нас. Тоа се хунза масло, Може да се отвори. капки, може слободно. И би сакале тука да се заблагодариме на нашите пријатели Хунза Веда клубот, но истовремено и на другите останати пријатели кои се поддржувачи на оваа емисија. Да останеме независни, заедно да промовираме македонската музика. Постојат неколку прашања кои што најчесто се поставуваат кога ќе се спомне овој еликсир на животот. Тоа е едно од прашањата од каде потекнуваат, па еве да кажеме дека потекнуваат од едно прекрасно кралство сместено на Хималаите. Во него живеат едни прекрасни луѓе кои што се дефинираат како феномен на оваа денешница. Нивниот животен век е преку 100 години. И тие не умираат од болест, туку умираат од старост. Значи не може никој да се спаси после користењето на маслово од мене. Така, да. Ете така и се надевам дека и ти ќе си ги користиш и ќе ти бидат Благодарам од срце. Од корист за да те заштитат од за имунитетот да ти го зајакнат, и секојдневно на настапите пееш, па грлото да ти го заштитат и така натаму. Па ние поминуваме еден таков турбулентен живот што вака навидум изгледа се перфектно скоцкано и јас секогаш се базирам да ја покажувам и да ја прикажувам, да ја представам само убавата страна на нашата професија. Тоа е светлата страна на животот. Во темната не би сакала да чепкам, бидејќи има многу обврски, средувања и давање на жртва додека се стигне до убавиот дел. Но луѓето секогаш сакам да го гледаат само убавото од нас. Ние сме тука да пееме, да ги забавуваме и да сме насмејани секогаш за нив. Елена, да те навратам ајде на детството. Каде го помина Елена детството и какво детство имаше Елена? Во Прилеп го поминав детството. Бев толку како мала нестрплива да пораснам да пеам, да бидам полнолетна за да почнам да пеам сериозно. Бидејќи јас бев толку упорна во нештото дека ја сакам музиката и дека ништо друго не би сакала освен сцената да е моја. И во тоа ги разубедував моите родители што порано да ме пуштат да пеам, а тоа беше невозможно баш во тоа време. Јас денес кажувам дека мојата кариера е почната од 15 години и во моментов бележам 30 години кариера, што значи некој да ми пресметува сега да ми води архива, ќе каже ова кој знае колку години има, колку е стара. Но навистина од 15 години се занимавам со музика и ова година ми е јубилејна, славам 30 години од постоењето во музичките води. Ајде, отпосле ќе ве прашам нешто за јубилеот. И сега да ми кажете дали се сеќавате на вашиот прв настап? Мојот прв настап беше на училишните смотри и секогаш гледав да направам убав избор на песни. Првиот настап беше на 8 годишна возраст, каде што ја пеев на смотрите Бумбарот Фалбаџија, а потоа се пријавив на еден републички натпревар кој што се одржуваше прво во Прилеп, а потоа во Пробиштип, каде што настапуваа од цела Македонија натпреварувачи. Јас бев избрана како натпреварувач од Прилеп и таму се представив со песната Димо, Димо, Димитрио. Димо, Димо, Димитрио, пусти бакрио. Таа песна ја пеев на 14 години. Каде талентот за музика? Има ли некој во вашето семејство што се занимавал со музика или Елена е таа првата која што го скрши мразот? Не, во мојата фамилија сите сме музикално талентирани, но само јас бев онаа што ќе го скрши мразот и што нема да се срами да сите тие квалитети кои што ни се фамилиарни да ги изнесе во јавност. Бидејќи мојата сестра еве да спомнам дека имаме многу слична боја на гласот, дури не разликуваат кога ќе се слушнеме вака телефонски. И мојата сестра и мојата мајка исто зборуваме комплетно. Но тие двете се посрамежливи и никогаш не викаат не би го работеле ова што ти можеш да го работиш. Така да јас уживам во мојата професија и тоа е мојот живот. Далечната 95-та беше, нели, годината кога тие издаде првата своја песна Сонувам. Да. Таа песна ја снимав со едни мои колеги од Прилеп, кои што поточно ме бараа да настапувам со нив, баш после тој настап што го имав во Пробиштип. И
таму некако испеав најубаво, но се разочарав бидејќи не бев наградена. Но сето тоа што се случуваше, како ден денеска што се случува со наредените награди, јас никогаш не ме обесхрабрувало таа случка, туку секогаш сум сакала мојот квалитет да исплива на површина. И знаев дека сум најдобра во тоа што го презентирам и дека тоа не е мерило дека ќе бидеш ти наградена, дали правилно или неправилно, дека тоа е мерило за звезда да бидеш или за да сакаш да си го оствариш сонот како јавна личност. Така да не обесхрабрив, туку ја испеав, повторно бев избрана на истиот надпревар, ја испеав од Благица Павловска песната За богатство никогаш срце не би дала. И многу убаво, значи, се представив. Повторно не зедов награда и тоа ми даде како посебна сатисфакција да почнам да снимам нешто свое, за да прикажам дека мојот талент постои и дека не е ништо помалку од тоа да бидам звезда. Значи, тоа во мене било, тлееше уште како дете и сакав да го разбудам тој талент и да се оствари во ова што сум денеска. Значи, упорноста секогаш се исплатува. Да. Кој беше тој некој човек, лик кој што ти подаде рака за да ја започнеш твојата кариера, кој што те охрабри да влезеш и во овие музички води? Па на почетокот тоа беше Дејан Момировски, мојот продуцент со кој што се работувам до ден денес, ги имам направено најубавите песни. Воедно ќе го спомнам Жарко од Прилеп, кој што Дејан работеше кај него како на припреми. Тој ми подаде исто рака за да го снимаме првиот албум. И воедно ќе го спомнам Драган Вучич, кој што веруваше во мојот талент и кога тој ми подаде многу поддршка во тоа време и го намириса мојот талент, вика од тебе навистина ќе биде звезда. Иако си само тогаш кога настапував кај него на 17 години во Вашите 5 минути или не знам што беше таа програма, имав само 17 години, така бев малку срамежлива за давање интервјуа, но бев многу сигурна во настапите и вика од тебе навистина може да биде звезда и тоа и се случи. Така да тоа беше и тие беа тројца луѓе кои што ми подадоа рака во тоа време како дете. Меѓутоа, ти навистина како почна, продолжи со едно убаво темпо, се изгради како што кажа и претходно 30 години успешна кариера, една си од најбараните и најплатените наши фолк естрадни уметници. И драго ми е што е така, бидејќи кажавме 30 години. Кога ќе кажете 30 години, може не е малку, не е многу време, но не е ни малку да бидеш толку на естрадата и сериозно да пловиш. Бидејќи кажа дека и луѓето не знаат се што треба вие да поминете за да нели дојдете до ова што сте денес. Ова е, извинете што ве прекинав, но ова е многу специфична работа, професија, каде што кај нас не ја сваќаат за сериозно, а кај мене сериозно се одбивала од ден број 1 и секогаш бидејќи можеби се провлекуваат за нас секакви скандали, секакви жолти печати, па дали да веруваш во тоа или да не веруваш, некако го сваќаат како несериозно, дали е вистина дека ова се случило или не. Ние поминуваме низ многу трнлив пат, за кој што единствено што знаат се моите родители, низ се што сум поминала, плюс како девојче е многу по страшно да се бориш на овој пазар отколку за машките пејачи, за машките вокали, кои што за машките поне е проблем многу работи да бидат отколку како за женско. Но јас од секогаш сум се чувствувала своја, посебна, чиста во намерите кои што ги имам и тоа ме донесло до врвот каде што сум. Токму поради тоа што кажа дека треба да поминеш трнлив пат. Многу ли моменти некогаш кога си рекла не можам повеќе, ќе се откажам? Да, имало многу такви тешки моменти што на мојот татко најтешко му паѓало и само ќе му се јавам, ќе кажам дојди да ме земиш таму, сум и таму. И тоа било на самите почетоци кога и не возев автомобил, кога сум се пробивала со автобус да стигнам до целта каде што треба да гостувам. И ќе му кажам само дојди да ме земиш и тој преплашен ќе дојди да не се случи нешто, но имало моменти каде што стварно ми е потребна нивната поддршка и помош и само тие го разбирале и ми викаат зошто мораш ти сето ова да го трпиш, не мораш ова, зошто можеш да си најдеш друга професија? Не, јас викам ова е мојот сон и јас не се гледам во ниедна друга професија.
Сега токму тоа ќе се надоврзаме, бидејќи малку подоцна сакав да ти го постам како прашање, меѓутоа, ако Елена не одлучеше да биде пејачка, што би била? Дали некогаш можеби си размисли? Повторно ќе беше нешто поврзано со јавноста, можеби ќе бев или водителка, или манекенка, или некој фитнес инструктор, значи нешто поврзано со нешто надпросечно, бидејќи јас не се задоволувам со просечни работи. Секогаш сум гледала да го извадам максимумот и од мене, еве и од моите деца му кажувам секогаш да се борат, да бидат своји, уште од мали нозе така ги учам, да не бидат зависни од никого, како јас што бев зависна, бев само побрзо да пораснам. А кога пораснав, знаев дека тоа е мојот талент и никогаш не ги спречувам во намерите кои што ги имаат. Никогаш не ги форсирам да бидат она што е мама или она што бил тато или да си бидат своји на своето. Времето ќе си покаже кој за што има талент, но секогаш да гледаат да си се успешни и задоволни и среќни во она што во иднина сакаат да бидат и такви луѓе да станат. Каква мајка е Елена и колку си задоволна од она што твоите деца се денес? Дали ги исполнуваат твоите очекувања како родител во насока на она како ти си ги воспитувала? Иако можеби медиумски вака не изгледа така навидум, јас сум најодговорната мајка која што може да ја посака едно дете. Значи Софија, Марко и Калија се мојата најголема слабост и за нив невозможното го правам возможно, бидејќи каде и да сум, она што го имав како разбирање од моите родители, сега го имам од моите деца и гледам дека полесно ми оди со нив, дека кога ќе му кажам мама треба да е вамо сега на турнеја, не прават за ништо проблем. И тоа го разбираат како дел од ова што го работам, бидејќи сите нивни луксузи и задоволства се од ова што јас сум го постигнала до ден денес и не би сакала да имаат таков трнлив и макотрпен пат, бидејќи јас само знам колку е тешко да го поминеш сето ова, иако навидум е прелесно за судење. Секој ќе каже таа е пејачка, една песна, две и тоа ништо не значи, ќе испее многу и е лесно, но не е така. За да дојдеш до сето тоа, постојат подготовки, постојат снимање на песни, аудио, на DVD спотови и сите тие хонорари кои што сум ги земала, јас не сум човек кој што ќе оди да бара спонзорства, туку сето тоа сум го инвестирала во својот бизнис повторно, за да бидам она што денеска сум го изградила и како имидж, и како уметник, и како звезда. Кажете ми, има ли некој талент? Знам дека вака сум гледала кај вас дека сега не знам точно кој беше, Софија ли пее? Сите тројца имаат музички талент, но најразвиен некако го гледам кај Софија и кај Калија. Кај Калија најмногу бидејќи некако е блиска, како Софија, да кажам, има одено музичко школо и некако и се разбистри сета таа музикалност. Тој музички свет е бистар во главата и е поголема. А многу интересен е податокот што Калија е помалата, нема воопшто одено на музичко, а таа е слухист и само што ќе ја слушне песнава да ја пуштам пример на YouTube, композицијава таа одма знае да ја најде да ја отсвири. Тоа е она што ми е мене многу поинтересно бидејќи нема искуство, а го носи како талент. Тоа е генетика. Да, тоа е генетика. Сега кажи ми, дали би, ако би посакале да се занимаваат со оваа професија, би ги поддржала? Да, би ги поддржала секако и би застанала 100% за нив. Како не? Се навратиле повторно нели на музиката, дали некогаш, бидејќи знаеме дека нели како што кажавте, кога си женско и кога годиш, овој пат е многу тешко, си имала некои непристојни понуди, да почувствуваш некоја љубомора од страна на твоите колешки и така натаму. Па љубомора, па стапици, секакви, па условувања, но сето тоа сум гледала да го заобиколам и да го изведам на некој си пољубезен начин, да не дојде до некоја непријатна ситуација, а инаку секакви предлози ќе добиваме ние како уметници, на тоа не треба да се придава акцент, треба да си ја гледаме работата, да си бидеме најдобри во правење на забави и во, еве сега конкретно, оваа година јас ја доживам како година на музички дела, бидејќи професионално направив многу композиции кои што треба оваа година да излезат на мегдан во јавност. Ќе направиш ли некој концерт во однос на 30 години јубилеј? Планираш ли нешто? Со задоволство би го направила, само уште да ги најдам вистинските луѓе кои што би ми помогнале околу сето тоа. Мислам дека навистина би била прекрасна работа за да го заокружиш
овој юбилеј, нели, а и на публиката она која Тоа е најубавата работа. Јас сум направила толку многу концерти. Австралија 10 пати имам појдено, Америка имам 5 пати појдено, Канада имам 3 пати појдено, Европа секаде, Нов Зеланд немам појдено. Уште таа дестинација ми остана, но Македонија како Македонија, јас секаде гостувам, но солистички концерт немам направено. Само сум била гостинка на многу звезди кои што дошле тука да настапуваат од Балканот и од странство, да бидам како предгрупа, да испеам пред нив, но солистички концерт не сум имала можност да имам, туку сум гостувала на неколку концерти на Миле Кузмановски, на Наум Петрески, на Маријан Коцев, така на Па време да. Да биде и тоа твој концерт, па кај тебе да Да ги гостуваат викнам кај твоите мене, да. колеги, е така. Јас ти Се соред, посакувам на вистина се да го соред, ви оствариш. благодарам. И сега, ти пречи ли некогаш вака славата на моменти? Сакаш ли да не те препознаат? Да, некогаш кога сакам да избегам од јавноста, да не ме фотографираат, да не ме застануваат за прашања така за интервјуа, тогаш би сакала да се носам кежуал и да бидам онака без шминка, значи без никакви монтажи. И многу е убаво што во секојдневието практикувам да се носам и кежуал, во тренерки, без шминка. И сето тоа го има прифатено мојата публика. И интересен е фактот што и таква намонтирана и демонтирана ме препознаваат на улица, а тоа е уште поголем доказ на мојата вредност. Ми се чини дека и вие бевте првата фолк пејачка која што ги наметнавте видеозаписите во фолк сцената на музичкиот пазар. И тоа на вистина доста квалитетно беа изработени тие спотови и малку во провокативно издание. Па тоа го направив кога ги инвестирав сите средства кои што ги собрав како дете, ги инвестирав во спотот Пупу Машала. Го направив во Прилеп, се сеќавам тогаш дека ме чинеше некои 1500 марки. Тоа беше целиот буџет заработен кој што си го чував за мене или за аудио касета. Јас го снимив албумот и ми рекоја мораш да направиш за албумот една песна да има спот. Таа беше Носечка Пупу Машала. Ги инвестирав сите средства во неа и се издвоив меѓу најголемите имиња, дојдов одма во нивна близина. Бидејќи колку инвестираш, толку и ќе добиеш. Нема ништо без инвестиција. Ако една песна неа заокружиш со спот како што доликува, таа никогаш нема да го има оној глам како што треба да те создаде тебе за да имаат мислење луѓето дека си уметник на врвот. Многу од вашите колешки, а и воопшто јавните личности, можеме да забележиме и тоа е се поприсутно во јавноста дека кога имаш нели јавна професија, имаш и голем притисок. Тој притисок не создава понекогаш анксиозност и стравови. Дали си се соочила со некои такви моменти еве низ овие 30 години? Да, како да не, со оглед на тоа дека патував од дестинација на дестинација предалечна, од континент на континент, сакав да кажам, се случувало, една година ми се случи, се вратив од Канада, ми се чини дека од Америка или од Канада требаше да си дојдам. Истиот ден кога стигнав, јас требаше вечерта да настапувам на Вевчанскиот карневал во Вевчани. Значи тоа беше толку голем ризик и стрес за мене, создаден непотребно, но целата среќа што немаше задоцнување на авионите, а за така да се нафатиш, навистина треба да имаш подреден тајминг, а кај мене се е под тајминг. Можеби затоа тоа ме прави успешна, бидејќи дисциплината во нашата професија е исто како кај спортистите. Значи, ако си неодговорен спортист, ти никогаш не можеш да бидеш истакнат спортист. Така да и во нашиот музички пазар, доколку ја совладаш дисциплината, секогаш ќе биде тајмингот и одговорноста број 1 за тебе, дали ќе имаш ти работа и дали си одговорен во нештото за да те договорат така. Се случувало, еднаш ми се случи за новогодишната ноќ, бев на 3 места договорена. Значи бев на плоштадот во Охрид, прво денска шема бев во Битола во еден кафич, кај Домот на културата. Потоа бев на плоштадот во Охрид, веднаш после плоштадот, после програмата од 1 час, бев во рибниот ресторан Лихнидус во Охрид. Значи, сета таа одговорност, до толку ја имам префинето мојата работа, да не се осеќа
тензија дека некаде нема јас да настапам и дека некаде нема да биде задоволна публиката. Значи сите тоа предизвикува еден таков стрес и тешко е да се каже дека во нашата бранша нема стресови и анксиозности. Значи има големи стравови, бидејќи одговорноста е таа што не прави големи. И верувам дека сите ние сме поминали низ такви моменти, но никогаш не сум придавала пак акцент на сето тоа. Секогаш сум гледала да го извадам максимумот и да преовладува музиката и убавите моменти. Дали некогаш можеби си посетила психолог за да поразговараш со него за сите овие притисоци што ги чувствувате во однос на вашата? Ке се соочам со тоа дека тоа се случува на секој втор човек. Јас навистина сум горда на сето она што го имам истрпено како јавна личност и од каде се имаме почнато и што се немаме преживеано. Горда сум на се што се има случувано низ годините и гордо си се носам со се она што се вика живот, и тежок живот, и кариера, и 3 деца, и како мајка, и исполнета на секое поле. Елена, имаше проблеми со гласните жици, така, мислам дека имаше и оперативен запад. Имав 2 интервенции на гласните жици. Како си сега? Да, сега сум одлично. Преминав многу тешки периоди, каде што во меѓувреме беше и короната, кога не работевме. Пауза направивме од 2,5 години, каде што многу тежок период поминавме и никогаш не се предадов, туку секогаш песните беа моето оружје и давав фокус на тоа да снимам и да бидам жива меѓу музичкиот свет. Поминав многу тежок период, но никогаш тоа не ме спречи да не продолжам. Значи, борбата беше претешка, но амбицијата и љубовта кон музиката и љубовта кон децата ме направи уште похрабра мајка и да видам кој е максимумот кој што може да ми го даде Бог, а да го извлечам од себе. Сега навистина одлично функционирам со гласот, ми се врати високиот опсек и колегите го приметуваат тоа, вика ти си вистинската ти сега, израчи со позитивна енергија како секогаш што си израчила и некако мојот ведар дух секогаш ги сплотува уметниците и секогаш сум позната како најголемиот другар на музичкиот пазар, дека нема ние што да се караме и што да делиме, бидејќи ние сме само гости на овој свет. Јас животот сакам толку убаво да си го поминам, да не сум замерена со ниту еден човек и тоа е можеби она што ме прави посебна. Кој ти бил најтешкиот период во животот? Најтешкиот период ми бил кога ми беа мали децата, а кога требаше да имам само трпение, и го имам. Трпението е мојата најголема карактеристика. Сите кои што ме знаат лично викаат, никој нема трпение како што имаш ти. И знаев дека тоа е само период кој што треба да помине, како што поминале многу тешки периоди, но секогаш сум давала фокус на убавите периоди. И тоа биле моментите кога морав да издржам како мајка, да не пеам во моментот, а да ги издржам тешкотиите, тие сладки обврски околу децата. И после тоа, откако се исправив, после паузата што ја направив со Софија и со Марко, се кренав повторно, а морам да кажам дека бев во најголемиот ек на популарноста кога се омажив. Значи тоа беше најголемата слава и популарност ја имав тогаш 2006-2007 година. И некако тој пат и абстинација на тоа што бев трудна, се посветив 2,5 години на децата и повторно кога се кренав после таа пауза со песните, дојде на свет Калија и морам да кажам вака искрено за пред камерите дека јас сум многу против абортуси, тоа не го признавам. И викам ќе го родам и ова дете, бидејќи многу ги сакам децата. Децата се моја слабост, без разлика за кое дете се работи. И викам ќе го родам и ова дете, било колку и да е тешка работата, никогаш тие деца не смеат да трпат заради нашата работа. И секогаш сум давала приоритет. Прво здравието, децата, па работата. И навистина е така, секогаш кога гледаш позитивно и добро без никакви лоши намери, Бог како да ти прајда енергија, како да ти прајда некоја Божја сила, некои ангели чувари, да победиш и во најтешкото, како и во најтешките моменти, кога нема простор за
и надеж за победа, како во последен момент ти пушта ангели некои чувари кои што ќе те спасат во последен момент. И навистина е така. Елена имаше многу тешки моменти, да не ги поменуваме сега и навистина те гледам како една жена борец која што извојува една победа во сите овие битки кои што ти се случува низ годините. Кажи ми, бидејќи, како што кажа, секогаш луѓето знаат да зборуваат, местенки, оговарање, те допираат ли негативните коментари и негативните... Веќе не, станав имуна на се, но многу ме болат невистини, за кои што луѓето навидум ќе поверуваат дека е така и после потоа фаќа долг период за да се уверат дека тоа не е вистина. Но оние кои што ме знаат во потесниот круг знаат за каков човек се работи и одма ќе се јават да видат да не има нешто, ова прочитавме, она прочитавме. Не викам ништо нема, се е во ред и јас никогаш за материјалните работи не жалам. Жалам само за живите работи, само да сме здрави и живи, викам и сите на број. Луѓето се тие кои што ги сакам најмногу, што ме исполнуваат, а материјалното секогаш оди и иди, средствата секогаш се оние кои што ако сме здрави и живи можеме да ги заработуваме и никогаш не треба да придаваме важност за нешто што не може мене, пример ако ми се уништи автомобилот, да плачам за тоа. Не сум таков човек. Би можела да плачам како некој што плаче и што ме понесе емоцијата за песната која што ја снимав, кога кажавте сега дека на муабетов да се надоврзам дека сум жена борец. Треба да извадам една нова песна за која што комплетно се внесив. Песната е чувана за мене 5 години, текстот е на Љупче Василев и ја работевме кај Дејан Момировски. И минатата недела кога ја снимав, со таква емоција ме понесе, што додека ја пеев првата строфа, се направа испеав, и кога дојде за рефренот, ми застана само кнедла во грлото и се расплакав. И ми вика продуцентот, зашто застана, се беше перфектно. Викам, се расплакав, многу се внеси во филмот. И тоа е она што ме прави, што ме исполнува. Песната ќе излезе на 8 март, ќе се промовира. Има многу голема порака за секоја жена, се вика Еј жено. И има многу голема порака во која што се пронаоѓам како јас, се надевам дека ќе се пронајдат многу жени. И во песната се зборува како една жена не смее да потклекне во ниту еден проблем, дека насмевката е таја која што е најсилното наше оружје и кое што секојдневно треба да го носиме. И без разлика колку ни е тежок животот, да не паднеме, туку и да паднеме, да се исправиме, да станеме и повторно насмеани да станеме и повторно со нова енергија, со нов почеток, бидејќи јас во животот многу пати имам паднато и многу пати сум се вратила одново и одново и одново. И тоа е она што ме прави хероина на некој начин. Да, хероина на некој начин своја, дека не се предаваш. Животот е тешка борба. Не на секој, сите имаме тешки моменти, но никогаш не смееме да се предадеме. Елена, прв пат те гледам во живо, изгледаш преубаво. Навистина за своите години, како се негуваш, како Елена ја одржува оваа убавина, својот изглед, своето тело? Јас мислам дека најмногу активноста која што ја имам кон оваа професија од нас се бара да сме средени, да сме убави, да сме фит. Сето тоа допринесува да немаме време да се запуштиме. Тоа е многу едноставно да се запуштиш. Една жена може во една година да тотално да се промени, но навистина јас секогаш треба си викам и сега имав еден баланс на тежината каде што имав некое си покачување, но и навистина бев во прилеп пренегувана, пренахранета со такви третмани кај мојата сестра, каде и да појдев кај моите роднини, сите сакаат да си ја наполнат трпезата и јас сум многу голем гурман и љубител на храната. И така да кога ќе си го фатам јас редот мој сама, знам како треба и си поставувам еден режим на исхрана, така да сега немам проблем со тоа. Вежбаш нешто?
Сега само што се запишав минатиот месец, само со моите обврски и трчања не секојдневно како порано што го правев тоа. Бидејќи порано бев стационирана само во Охрид, а сега сум стационирана на повеќе места. И сега, Елена, имаме ние една рубрика или. Се надевам ќе ти биде интересно. Малку еве порелаксирано малку така некои кратки прашања. Дали кога би бирала пари или љубов, што би одбрала? Љубов се разбира. Љубовта ќе донеси пари. Дали би сакала да бидеш дебела и среќна или слаба и несреќна? Па имав ситуација да бидам слаба и несреќна, сега бирам да бидам среќна и подебела. Дали си за силикони или природни гради? Не знам дали не те праша по тој дел, дали имаш нешто? Значи јас градите ги коригирав уште 2006 година, кога овдека беше тотално табу тема и не ги правев туку во Бугарија. И да не се пофалев, можеби никој немаше ни да запримети, бидејќи јас имав природно убави гради, но воопшто не ми смети и воопшто не се каам што направив таква корекција. Значи кога би бирала повторно би си одбрала да се би направиш одбрала, да. добро. И сега дали сакаш крупни или ситни мажи? Секако дека крупни. За тебе. Да. Бидејќи си висока Да. и ти. Дали би била во несреќен како да кажам, во несреќен брак или среќно разведена? Среќно разведена како што сум сега. Дали преферираш постари или помлади мажи? Во моментов никакви. Навистина многу си го сакам животот и кога ќе поминеш еден таков период, сакаш да си сама, да видиш која е разликата од тоа што било и тоа што може да биде. Јас мислам дека слободата нема цена и е најубавата работа што може на една жена да ѝ се случи. Сега ти нудат еден многу убав дует, хитовски дует, ама ти даваат можност да бираш помеѓу две твои колешки. Дали тоа би била Сузана Гевазова или Благица Павловска? Со Сузана Гевазова неколку пати се обидуваме да правиме дует, но тоа не успева. Не знам, некако да сакаше таа да успее, досега ќе успееше. Така да со Благица не сум имала можност, а Благица ми е идол уште како дете. Може би треба да се праша Благица Павловска за ова. Ќе видиме, не знам. А додека исто така хитовски дует, меѓутоа со твој колега од фолк естрадата, дали би избрала тоа да биде Благоја Груевски или Владко Миладиновски? Наум Петревски. Да. Меѓу нив двајца, Да. со двајцата си живеам добро, но имав во моментов една нереализирана желба со Дејан Момировски, каде што работевме на тоа да правиме со Наум Петревски. И тоа ми е некако останато како неисполнета желба од дете, бидејќи многу го сакав Наум и многу сум била често на неговите настапи, уште кога не бе влезена во брак, уште кога ги немав децата. И не знам, тој човек толку знаеше да ја разбуди музиката и емоцијата околу, како имаше континуитет во работата. Јас само гледав и учев како дете како треба да се одвива една музичка вечер. Така да многу го сакам Наум Петревски и не би ми било на одмет да имам со него дует, а и со сите што ги набројавте не би било на одмет да ги имам, бидејќи со сите живам, не сакам никого да навредам. И сега треба да се сними еден видео запис и треба да глуми некој од нашите актери во твојот спот. Помеѓу овие двајца, кого би одбрала, Васил Зафирчев или Дејан Лилич? Ајде, нека биде Дејан. И сега како за крај последно прашање, треба да се сними твој автобиографски филм. Која актерка би сакала да те глуми? Дали некогаш си размислувала? Неодамна добив комплименти кои што ги читав кај мене во инбокс и во ДМ. Вика, ти си единствената звезда на македонскиот пазар кој што толку светски знае да не представи и не знам дали да те споредам со Софија Лорен или со Силвана Арменолич. Не знам, двете ми се омилени. Ме споредуваат со нив како дами кои што имаат држење на како светска, така и добро Силвана повеќе не е меѓу живите. Но ми се допаѓа третманот кој што го имам, бидејќи сум успеала да наметам, а која би сакала да ме глуми, навистина не знам.
Не знам да одговорам на ова прашање. Размисли, па може би во некоја следна прилика ќе ми го одговориш. Елена, тука некаде ќе завршиме. Ти благодарам за убавиот кафе муабет. Јас си поминав многу убаво со тебе. Многу си природна, многу си пријатна, иако како што кажав, прв пат се гледаме во живо и наистина ми остави прекрасен впечаток. Ти посакувам само успеси и убави. Ви благодарам од срце, ми беше задоволство што си споделивме убави разговори. До следното наше видување, нека ве гледаат и нека ве читаат. Уште еднаш на крајот само да се заблагодарам за нашите пријатели Хунза Веда клубот и за останатите пријатели, а за нашите гледачи може, нели, ако сакаат нешто повеќе да дознаат, да прочитаат во линковите подолу во ова видео. Благодарам уште еднаш, Елена. Секој добро.